61-годишна гостиварка вчера попладне околу 16 часот, додека со уште едно лице се движела по кејот на Вардар, во непосредна близина на основното училиште Мустафа Кемал Ататурк, била цел на непознат крадец. Тој се нафрлил на брзина и го скинал и одзел златниот синџир што го имала на вратот и избегал кон улицата ЈНА. Нападнатата го пријавила случајот во полициската станица Гостивар и се превземаат активности за откривање на сторителот. Вчера околу 14 часот и 30 минути, во гостиварската болница била донесена 63-годишна жителка од гостиварското село Церово, со повеќе повреди на главата и телото. Повредите ги здобила од каснување од куче бездомник во дворот пред нејзината куќа, каде што претходно ја нападнало. По укажаната лекарска помош, таа е пуштена дома. Во гостиварското село Здуње, вчера вечер околу 21 часот и 30 минути, било запрено товарно возило Мерцедес со гостиварски таблички, управувано од 45-годишен жител на истото село. Во возилото се наоѓале близу 2 метри кубни огревно дрво, што ги превезувал без потребната документација. Возилото и дрвата времено се одземени и предадени се на шумската полиција.